Во центарот на Скопје отворени четири продавници за сувенири со мотиви од Македонија. Вакви објекти ќе се отворат низ повеќе градови во земјава, како и на три гранични премени. Елена Бошковски известува директно од една од овие сувенирници. Елена, чинам на плоштадот Македонија. Така, Тино. Портата Македонија е една од сувенирите кои што денеска ќе можат граѓаните да ги купат во четири различни сувенирници низ Скопје. Инаку цената на овој сувенир е 490 денари. Најевтини се приврзоците кои што чинат 60 денари, а најскапи се рачно изработените копии на артефакти кои што чинат дури 100 евра. Инаку што мислат граѓаните за новоотворените сувенирници и за цените на овие производи, ќе слушнеме од изјавите кои што следат. Ми се допаѓаат и беше голема потреба. А што мислите за цените, дали се скапи сувенирите? Јас мислам дека цените се приступачни и дека се нормални. Купувам и од странство и сега и од овде. Ова ни беше потребно, препотребно, промоција на културата, цените се приступачни. Ќе имаат сувенири убави и од Македонија, што да се однесат дома за сеќавање од најубаво сеќавање од Македонија. А што мислите за цените? Дали се скапи или? Па не, мислам дека се поволни. Дури поповолни од другите, мислам, нашиве комши што ги имаме моментално од Грција, Бугарија, од другиве држави. Покрај ова, граѓаните во овие сувенирници ќе може да купат и статуетки, карти, како и сложувалки со слики на најпознатите локалитети во Македонија. Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска, која што свечено ги отвори овие сувенирници, најави продолжување на овој проект. Предлагам да ја слушнеме изјавата на министерката. И претставува огромно задоволство што денеска се отвараат првите, ќе кажам, туристички унифицирани културни пунктови, кои што ќе бидат во функција на граѓаните на Република Македонија, во функција на културата и во функција на туристичката промоција на нашата држава. Овие се први, ќе се поставуваат и објекти во неколку градови, како што е Охрид, Битола, Берово, Струга, значи листата е подолга, и на граничните премени, значи Деве Баир, Богородица и Табановце. Инаку, за крај само да кажам дека овие четири сувенирници се наоѓаат, првата е во близина на спомен куќата на Мајка Тереза, втората е оваа која што е зад мене на плоштадот Македонија, третата во чаршијата и четвртата кај хотелот Холидеј Ин. Тино? Така, Елена, еве да видиме, можеби универзалната сала еден ден ќе добие своја минијатура во овие сувенирници, тоа е темата на која што точно веднаш по твоево извештување.